Од името на џудо клубот Сеишин од Прилеп, кој е организатор на овој настан, сакам да ви посакам добре дојде на сите, пред се на гостите во нашиот град и на останатите што сте од Прилеп, добре дојде на овој настан. Како што знаете, по две години пауза, поради тоа што ни се случуваше, не бевме во можност да го одржиме овој традиционален турнир, но еве сега истиот се враќа и она што можам јас да го најавам и нема повеќе да зборувам, ќе зборуваат од комисијата за надпревари, дека салата во Прилеп утре ќе биде претесна за најавениот број на надпреварувачи и гости. Во кратко ќе пренесам што ќе се случува во утрешниот дел до денеска на пријавени екипи. Имаме пријавени 36 екипи од 7 држави. Поединечно по држави ќе ги потенцирам: Македонија 14, Грција 7 клуба, Црна Гора 6 клуба, Србија 4 клуба, од Бугарија ни доаѓа 3 клуба, еден клуб од Албанија, еден клуб од Косово, 310 учесници ќе имаме и Црна Гора 6 клуба. 310 надпреварувачи ќе имаме, така да ќе бидат, како што нагласи Мицковски, малку полни салите, меѓутоа ќе се надеваме дека надпреварите ќе течат во најдобар ред. Им посакувам на сите учесници во спортски дух успех и добри борби и што помалку повреди. Пред се сакам да искажам големо задоволство затоа што иако сум председател на џудо федерацијата, сум од Прилеп и овај турнир можам слободно да кажам дека и најголем турнир што се одржува во нашата држава. Можам и слободно да кажам дека еден мини балкански турнир е во прашање денеска, затоа што буквално по излагањето од Никола можеме да видиме дека ги имаме представници од скоро сите балкански земји. Како што кажа Дејан, две години мируваше овој турнир, но поради она што се случуваше, организацијата од вчерашниот ден и од ова до сега што гледаме на многу високо ниво, а ова и за нас представува еден тест за предстојните надпревари кои не очекуваат во 2023-та надпревари, зборувам на балканско ниво и на европско ниво, каде што веќе Македонија се запише и во календарот на европски надпревари, европски купови, за прв пат во историјата. И во август во 2023 година не очекува и јуниорски европски куп. Се тоа се само подготовки и добри моменти за она што ќе ни предстои. Се надевам како досега и до крајот на овој турнир организацијата ќе биде на највисоко ниво. Утре се надевам дека ќе гледаме одлични борби, дека гостите кои што се дојдени во Прилеп ќе си заминат задоволни. Се надевам дека 310 надпреварувачи ќе поминат добро на целиот турнир и воено ви посакувам да уживате во настаните кои следат. Сакам само да го поздравам господинот Киро и господинот Миличевиќ, кои кога нештата ќе прераснат во пишан збор, сметам дека оставаат историска трага и му предавам да продолжат што мислат и како планираат да продолжат понатаму. А во пресрет на 20-тиот меѓународен турнир во џудо кој ќе се одржи утре во нашиот град, имам чест да го промовирам преводот на книгата со наслов «Поуки на големите мајстори на џудото на македонски јазик» на кирилица, што би рекол авторот на книгата Зоран Милович. Со дозвола на авторот на книгата, преводот го направи прилепскиот џудо мајстор Киро Здравески, а издавањето на оваа книга го спонзорира џудо клубот Сеишин од Прилеп. Нешто сега за нашиот домекин, џудо мајсторот Киро Здравески. Тој е спортист, надпреварувач, тренер на џудо клубот Сеишин од Прилеп, председател на иницијативниот одбор на џудо ветераните и селектор на ветеранската репрезентација на Македонија. Со џудо се занимава од 1969 година, а во 1971 се вклучува активно во џудо клубот Прилеп, каде што постигнува резултати. Има освоено први, втори, трети и четврти места на државните турнири.
Во 1978 година бил учесник на семинари во Бајна Ковилјача и во Вис, каде што биле присутни репрезентативци на машката и на женската репрезентација на тогашна СФРЈ, со кои и до ден денес соработува за развојот на џудото. Ви благодарам што одвоивте време да бидете дел од овој голем за мене настан, затоа што, како што спомнаја, овај турнир е еден од најзначајните во Македонија што се одржува и најуспешните. Сакам да се заблагодарам прво на Тимо што го води Judo Club Association за што ми излегува во пресед да бида главен спонзор за ова дело што се нафатив да го преведам од господинот Зоран од Црна Гора. Да се заблагодарам исто така на Зоран, колегата мој, носител на 8-ми дан појас во џудо, успешен џудиста, што ми одобри да го онадам ова дело, да го преведам од српски на македонски. Посебно задоволство ми е што и Вук Рашович го стори истото за да дојди овој настан за денеска да се случи. Ќе завршам со зборовите џудо, нежен пат. Ние сме баш на тој пат и ќе продолжиме така да го развиваме џудото. Ви сте едно право откриќе на Балкану. Оно што видим овде, што осјećам какав дух, такву љубав, такву слогу. Ја мислим да се овде тек почеле добре ствари које ќе се десити и да ќе Македонија да буде една сила у џудоу. Тоа е мој утисак и моја желја. А мој допринос скромни, увек рачунајте.